Međutim, i to Vali se zagubi, ja mislim da je već sve zagubi. Više nema ništa. Da. Pošto većina, možda neko i znaja situacija, da možda neko i ne znaja, ja kratko će mi zapoznajem kako je teklo sve od sam. Od kako smo se formirali, nije kako odbor, a kako odbor smo se formirali upravo s namjera da politički djelujeme, da se u Bosilegrad nešto ekonomski pokrene. Od za zadnjite 21 godine Bosilegrad do predno. I upravo това беше главни мотив да се ние формираме како одбор и почеме да делуваме како опозиција на Владимир Захариев. А у сарање с Министарството и с владата да пробаме да доведеме некој инвеститор во Северот, пошто горучи проблем и нешто што е рак рано во Северот, това е безработицата и това е извор на сите проблеми. Сведоци сме у задните десетина година, а поготово са у задните година две, колко се спрази нашето градче. Однема вече млади, однема способни, однема деца, однема средината остана без перспектива. Правиме неколко покушаја управо за фабриката Кобос, која е у релативно добро стање и која има потенцијали и може нешто у неја да се направи. Имаше неколко покушаја из Болгарија, пошто редко кој ќе дојде од негде од друго место. Ако дојде инвеститор во Босилеград, едино може да дојде из Грција преко Бугарија. Иначе, да се дигне он да пројде цела Србија, како што имаше најави од Финска, од Норвешка, од Данска, ако тај дојде у Србија, па нече да пројде цела Србија да дојде во Босилеград. Никој толку не ни обича да дојде нас добро да ни направи. Доди човек како види свој интерес. Калинел го најдоме захваљувајќи на личното познанство на Стеван Гостов од Храст. Он го е партнер, работирија се с него и Стеванова беше идеја да пробаме. Доста убедување пристана да дојде. Подкрепи го наравно и Министарство привреде, во октомбар лани подписа уговором. Спорно беше имовинското право цело време на фабриката за која локалната власт ја своји чинска фабрика. Дете Калинели са некои и са сигурно преди били, можда некои сте јумко работили, некои нахнано. И цифрата на запознените дојде негде до 100, а план да бидат запознени до 250, подписан угор с Министарство правде. И Калинел иска да купи фабриката, да реновира, има потреба од одредени реконструкции, има потреба од улагања, меѓутоа спорно е имовинско правни однос. Катастерот го досудува на општина, Јунко се жали, второстепени орган досуди на Јунко и така натаму, и така натаму, и таа прича трае цела година. И, пошто е на прак, втора зима, а лани сте се греали на струја, греали сте си. Ва, он сума ти пари даде да се загрее. Лани беше невероватно лошо зиме. Ми тие температури не памтим да се били. И сега он се најде ситуација, ако треба поново да се суочи со сите тие проблеми, порно не да се пакува и да си иде. Умеѓу времену, заборави само да ви подсетим, додека се ние борешемо он да дојде, локалната власт имаше некакав с фармерки, сечате се, грк, канадско порекло, и он беше у игра да дојде. Ја сумњам да е он бил озбилјан, меѓутим не ќе да залазим у тога. Кога не успеа да го заустави да дојде Калинел, тога е он лукаво и вешто успеа да му се приближи. Добри односи с локалната самоуправа, с много проблеми се случаваш. Ја ви готова од лични искусства. Това што смени опозиција на Владимир Захариев, това ни кошта много и много висока цена кашта. Това е директен удар на сите тие кои се занимаваја с нешто, а у исто време са и опозиција. Затова сме и преваранти, и експлоататори, и лопови, и какви ли не. Може да се сечате какви кружи кружеше, дека тај фабрика иска ја невена за неја, иска ја да ја земе за джабе, за што ли све немаше, но све тоа не е важно. Важно беше да стигнаме ние до главниот цилј, да стотина души добија работа и да све си тргна како треба. Са не знам колко сте вие задоволни доле. Мислим дека нема разлог да бидете незадоволни. Приватни сектор е, он не е дошел
da ви плашта вие да не работите. Сигурно е мало потреба да работите и у сека приватна фирма е така. И примујте да ојдете и да ги питате, они ќе кажат, караме да работиме, мора да работиме, е тешко, едно друго тето, меѓутим, тај сектор мора да искара и за себе, и за државата, и за послодавацо, и за тие кои работат, и за тие кои не работат, и за све живо. Све се е свалило на терет на реалниот сектор. И сега, умеѓу времено што се дешава, имовинското правни односи се не решаваја, локалната самоуправа почиње да се меша и у пословањето, и у кадровските, у кадровската политика. Вие сте свесни дека са дошли, дошли са работници, са нечу да ги делим на наши и ваши. Од како е дошел Калинел, ние сме се повлекли и више, кај викам ние, не мислим на партијата, на партисти, него мислим на неколку човека кои од сам почеток беа у контакт с Марина и се Спас. Дали ќе се запослат наши или оние кои не са наши, не е било битно. Народо е един посилера. Дали ќе гласа за СНС или ќе гласа за гласа на ние, и това е помалко битно. Она кој е тука, она кој си најде работа, она кој си искаруе помилако тука, он ќе си подица породицата тука, он ќе иде у продавниците да купуе, он ќе помогне да се точи по тука врати. И не сме се мешали, мада и мало приметби. Доодили са доле, кој год ја имал намера му да дојде, да се пријави, да се проба. Ако е добар работник, ако му одговара, ќе помине. Ако не, нема да помине. Значи, политиката се била повлекла и наши утицај се бил повлекал, меѓутим утицај на Захарија се не бил повлекал. Имало е свакакви притисци, имало е уцени, имало е рекати свашта. И у това нечу да залазим, на овај човек, он чека, чека, чека и вече му писна чека. И един момент рече дека не може више да чека и е готов да се, дали привремено или трајно, да се повлече од тебе. Таа одлука беше изненаджујуча за, и за сите и за мене. Јас не се бојала да може да ќе се деси това, али искрено не сам очекала. Ја го очекуваш од сам од шлујуни метата ли да заводи. Така. Он се малко не јасно изјасни. И сега, само кој разбираше бугарски, нашите шефове се направија тига и наудија. И сега, мислам дека, после све што се е десило, што ни преостае. Мислим да е овова еден много голем удар и, како што викам, дека е сега историска прилика да се нешто направи, да се спаси. Мојата идеја ни од овај састанак да излеземе с еден заклучак, кој ќе го отправиме, јас сум ток с Министарство привреде, колко можат они да помогнат, а сигурно да можат, да се учини све, да накараме надлежните органи да си спроведат процедурата до крај, т.е. да се отклонят сите препреки, сите бариери, да се Калинел врне, да си купи фабриката и да може да улага да инвестира у своје. Лани е подписал уговор с државата, меѓутим, колко ја знам, динар од субвенциите не е повлекал. Даже сега е или у намера, или е поднел захтев за едностани раскид уговора. Тај човек не е дошел тука да не му пари треба, да му взима негово пари. Значи, и субвенциите кои са му доделени, он ги не е ни користил. Он си има алтернатива, има си убрање веќе производња, тоа го знаете. Има си нова фабрика која си таму несметано гради. И ќе си ја направи, и ќе си направи своје. И дали има работници у Босилерат или у Вранска Бања, мислим дека му е нему исто, ама на нас не е исто. Така да... Добро вечер. Сем тоа што ќе излеземе с един заклучен, предлагам ви на вас, вие сте веќе подписи дали, предлагам да зберете подписи од тие кои са за Калинел. Тај исто ќе се отправи према врхот на државата, едно само да затрашиме, да овај случај државата застане и за вас. Вие сте упитање, 100 човека се упитање, 100 породици се упитање. Босилерат и това ако загуби, ако се чуе, добар глас далеко се чуе, а лош још подалеко, и ако се чуе дека Калинел не е успеал, Калинел не е преварант, не е лош поставач.
За него у Србије само добро може се чути. Ако питате у Врање, Банска Бања, ја не сам чула до сега нешто лошо за него. И у Динима? И у Динима, да. 90% сте на исти став, на исто мнение. Можда мнозина не са се усудили да дојдат за тоа што ќе ги некој види, па ќе директно ги интересува за тоа да не чуваат. Но све се ломи преко призмата на политиката. И човеци са наплашени. Прошли сме све и свашта и сега свак се бори. Кој се бои за дете, кој се бои за родитель, кој се... Мислим, свак си има понекој проблем. Така да, у понеделник да отправиме един иск до Министарството, јер сведоци сме у задње време имаше проблем у Крагојвац, на таму што рекуа ФИЕР. И даже тамо нините захтеви какви беа, излезава с пароле фабрике радницима, комунистички пароли, државата се уклучи, помогна да си не ојде ФИЕР. Овие гоша штрајкуваат, кажат што не работат. А вие не да штрајкувате, вие си работите најнормално. Даже од онајден ми се јавлја некој и повикаја, ма дајте помогнете, ние искаме да работиме за 15.000. Искаме без грејање да работиме, да нашо газ да нема трошак, што помале са трошак да има, само и само да остане. Па мислим, јас не ежим од това кака го сега думам. Ако упоредиме да у ФИЕР си мали иск да им е платата 30-40 000, а вие искате да работите за една гола екзистенција, и би се како на оваа држава станало до привреда, до опоравак, до реални сектор, до места какво е нашто, на крај крајава и до обстанат на една манина на баштиното си огниште, мислим дека треба да излезне и да помогне да се оваа гонја реши. Ја проблемот го така. Ако тука имаме и двојца правници, можда и они можат да дадат некакав совет и предлог и по-паметан него што сам ја дала и што могу да дадем. И може и вашето мнение да чуеме. Ние сме тука да стоиме уз вас и да ви помагаме. Јер ако помогнеме на себе, на вас помогнали сме и на себе. Ако вие загубите, загубиме сите. Целу си верат губи. Стално понавлям, ако ви вас нема, нема работа за учители, нема работа за служители, нема работа за доктори, нема ни за кафани, ни за пекари, ни за млекари, ни за никого нема работа. Ако една средина нема народ, таа средина нема перспектива. И битката секаде се бие за инвеститори, дали се парекат или не. Не могу да прежалим Вучич и Ушабас довел од Јапонија инвеститор да гради фабрика, а ние направени фабрики, изградени, завршени, инвеститорот го на 200 км е век тука близу до нас и тамо може и секаде може, а при нас не може. Ухан направија 5 фабрики. Дојдова турци, дојдова македонци, на колку пути на отварање доме. Ја ме душа боли кога гледам тоа тамо. И видимо ние човеци стварно среќни, млади мајки се запослили, па и ќев. Па зар ние не заслужуваме такова нешто? Зар при нас не може? Зашто да не може? Нашиот народ е и вредан, и скроман, и коректан, и разуман. Ја не видим зашто при нас да не може. У ствари јасно ми е зашто не може, затоа што имаме една неразумна структура од човеци на власт кои свесно или несвесно ни им одговара да овдева ништо не биде. Која е алтернативата ако ова не биде? Или треба да видите на вратата на општината да молите за 12.000 или да се збирате па да ватате света. Но не може да работа света за 12.000. Па не може. А ние ќе седимо дома и ќе зимаме хлебе. Да, да. Да, повеме железото да дека е... Да, повеме железото... И ние сме шли на работа која со нас полошките зимаше и од две места. Така, а овам... Имате плата, имате доприноси платени, имате топли оброк, какъв е такъв, имате кров над глава, имате, мислим дека, едни скромни условия да се помине тренутно, мислим дека ги има. И пак повтарам да повеме железото дека е Жешко. Сега гаспата иска да си...
Машини да се кара машини. Аха, може да се разбирали да го кара, значи што може да се по това. Оти оправили се ние го оправили се да ги кара. Тони камиони и къде се кара. Така. И това нещо какво може да направи. Правещите да ни обяснат, дали сме имали ние право да тражиме захтев. Да дойдат тия локалната власт, да дойдете вие, като сте го нашли инвеститором, да застанеме ние работниците и да застане он да каже защо си дискусили град. Ние правят истина, защо си имали дискусили, ние не знаем ни какво работи. Един ни вика, вие нищо не сте произвели. Ущета сте убитък, за това. Друг вика, че си идеал ни го оценява. Трет вика, това ние нас не причи, по силу си не интересува. Нас не интересира работа, а он да ни каже защо не, че да ни прихвати какво работи. Си интересува да си. Я че ти до негде дадем отговор на това. И да ни кажеш, каз си задни път домала с него, що ти е он и с Паса съм домала на дъно, кога беше при вас, а с Марина съм домала непосредно преди това. И што ти рече Марин? Казали са ми каква са одлука тренутно донели. А питали го ти защо? Управо разлуки, што ти преди малко засаке. Значи нерешено имовинско питање. И он нема сигурност, нема возможност да адаптира и инвестира. Че ли гради некој од вас у чужда, че ли земе чужда кшта па да реновиде или инвестира? Не, ние му и предложиме, не искаме, не знам, ние не сме искаме, не знам какви специални услови. Ние му викаме, оти с нешто, не прегради фабриката, да смани просторо, помалку ќе го кошти и струја и отопление, ние ќе си работиме. Они това не представят. Са, ти ото ще рече за да ни повикне, да ни повикнете. Значи, ние немаме право да се мешаме у неговата послана политика. Ние можеме острана да предлагаме и да го молиме, да направи одредени уступци, а све у цил да си не ојде од одева. На месента ќе биде све решено. Да. Е, са се врќа све на ново и он више неќе рече. Разбира се. Он... Државата не реагира. Ја мислим дека ти треба притисне Стевановиќе. Он ја играта с цело време. Дај Стевановиќе, он ја бил подписник на тоа. Наравно. Беше ли? Зашто не е он година и полина не може да се јави да реши тоа имовинско стање? Еса, Стевановиќ што беше у неговиот ресор, он го заврши. Ама не е, тоа е проблема. Министерство привреде беше у ситуација да донесе одлука, да додели субвенции, да заклучи уговор. Све тоа што требаше да направи, Министерство привреде го направи. А кој се обавија да се отвори гранични прелаз, да он тука може постојано да проводи и тука се он активира и тоа го направи. Другото остана у руце на катастеро и на локалната самоуправа. И да би се доказали дека има општинска фабрика, стиже се до каде се стиже. И са јас... Не, ти не лошо разбра. Да ти му реши имовинското стање за 3 месеца. Така. Она значи дуќа не му го реши. Така. Зашто го не решава? Аха, не знаем. Тоа е проблемо. Е, па треба не ја да имаш с владата да има контакт, да се знае за тоа. Значи, правата се обавезала да ти му го реши. Затова... Затова ви викам дека вие сега како оштетена страна у све това, како некој кој е останал без парче леп, да и вие се организирате да упутите един иск с подписите кои ќе зберете и колку подписи имате зберени? Сви, сви, четири подписи. Мамо, значи треба да ви подкрепат и... Како бе много, кои четири подписи? И, ама, тоа се само на запосланите. Да се види дека таа фабрика не е само од интерес на вас, него од јавни интерес, од интерес на цялата сабија. Епа, тега и вие ќе збирате, не само ние, сви. Наравно и ние, но ако ние збираме, че испадне политика па. Ама не ти, има човеци кои са запосени при вас, има човеци кои са запосени у други. От понеделник, че следиме, што че се решава да извира. Подписали се. Наравно, ја сумњам да некој ќе отвие да подпишаме. Да. Колко това, на питање колко това че ни подкара, него нема везе, че пробаме и да... Така ли? Па оно това има тежина. Ево како ние намолиме тоа горе да се тие тоа е како во вторник ако се откара машини ние не сме деца тоа нема што ако се откара машини и све до чичок што го викаме више се тај човек тука е врна па да му влечите вие на колена и ја и било кој некој мора да дојде из министерство и избере тула и да организира тај састанак што кажете измеѓу Калинел министерството Јуштината и Јунко, сви заедно, и една маса нека се одиме. Ние не знаемо ништо му взимати како
Може да нека седнем на една маса, нека се договорат, па е народ да не пати. Има нещо, што ние никаш не надо да се знаеме. А, не, свака река си најде свој топ. Истина да ни е така. Ама е народ, нема да пати. Нека се говорят о сбори, нека седнат на маса и нека се договорат. Само ако може да се он за привремено остави, да дојде представник из влада, али он лично да дојде и Јунко да дојде. Не Јунко да не дојде. И он, а и владе, никој го владете неќе за кој. Нити да го тепа, нити да го монтажира. Ќе дојде само ако го вики. Ќе го викат, зашто да го вики? Зашто да го не вики? Него шефката да се ангажува да организира една такава среща по понеделник. Да, точно така. Шефка, ако можете да издействате една среща с министерството, не било кој од министерството, представник од Јунко, кој упознае се с работата, вие како преседник на Обштински одбор и Мето Захариев. Да. Да се седнете на една маса и да пробате да решите проблем. Иначе решение не може. Проблемот касае Босилија. Да се не лажи мене не са, нече да се многу активира никој од озгоре за Босилија, што нема да работи един инвеститор, че си ојде или си нема ојде. Али нас, како Босиловци, тоа ни погаѓа. Он си инвеститор из Србија не иде, значи он се само и Босилија. Точно така, он си ви Босилија, абсолютно. Нече да правим. Ние си виеме на нашето тука. Оно гледа за нас, оно гледа за нас 4,5 милиона. Сваки месец. От тие 4,5 милиона, милион и шесто тие ти е познато. И 700 милиони и 600 и до горе за държавата. Па ја? Па губи, пак таа държава. Па губи, не губи. Абсолютно. Само се слушаме и различно мислиме. Прво и прво, ја мислим дека ние не знаем и работниците не знаат што е целта да се овај господин български отиде. Са не може да работи у Босилеград, може да работи у Бања. Да. Тај човек, извинявајте, тај човек тако, дали е власник Босилеград на фабрика, дали е Вранин? Зашто па Вранин да биде власник на Босиловската фабрика? Ја се тоа не слагам. Друго, колко знаеме дека и преседникот Владимир Захариев не е уопште спорил да биде фабриката да работи тај власник, зашто работи? Ако не може да го узна, го купи, нека го узна на 99 години смо сакал. И нека работи. Да. Не знаеме зашто си он бега. Друго, тај човек е подписувал с државата горе уговор. У тај уговор било е сигурно јасно. Ние ти даваме това, ти ни даваш тоа. Е сега нешто тука се сигурно измудрило. Јас сматрам и мислим дека овај проблем е криват чисто државата, Белград. Да. Чист Белград за оваа крива. Ние са не знаеме, па ние не знаеме која е болеста, а предлагаме лекове. Да. Тај е тај Маринели, тај кој е власник, тако нека каже, ја ќе си идем из Босилеград за тоа што човеците не може да работат. Или неќе да работат, или ми се не ареќуват, или ми се не свиѓат. Чуем дека он предвидел да бидат 200 човека да работат, а не 100. Може да речемо, може да не може да оствари продуктивност со 100 човека, може да му треба 200 човека. Па нека ги најде. Он не казуе што му треба. Што се... Не може да не каже за што си иде. Не може, ние са никој не знае за што се иде сем него. Дека имовината не е решена и се иде. Ама ја, слушаме, жена има 20 локала, зашто ни вие не затворите не са ваши имовини? Ама што се... Ама што се ти филмари? Е, тоа е не е исто. Славе, ти сакаш ни малко. Вие улагате у тие локали, улагате. Не, не знаеме зашто Калинел сега си бега из Босилеград. Јас ќе ти кажам ова што знаеме. Значи, нерешени имовински статус на фабриката. Човекот не може да ја купи јер не знае чија е. А успеје да ја купи да би могол да ја адаптира и реновира. Јер фабриката се учава во ремонти. Он е знал дека не знае чија е власништо и како писал. Ма он е добил уверување дека ќе се реши. Од кого? Од државата. Од и државата да не е решила. Значи, крива с државата чисто.